Околу 74 милиони евра се очекува да бидат инвестирани во клиничката болница во Тетово, еден од најголемите инфраструктурни здравствени проекти за полошкиот регион. Проектот предвидува реконструкција и модернизација на хируршкиот и интернистичкиот блок, изградба на три нови објекти, меѓу кои и посебен оддел за гинекологија, акушерство и неонатологија, како и опремување со современа медицинска технологија. Тука сме со теренскиот тим на Светската банка и на Европската инвестициона банка, со кои ќе преминиме низ техничките планови, можностите, структурата и ќе ги финализираме сите документи што ни се неопходни за започнување на јавна набавка, односно тендери на градба. Техничките подготовки од страна на болницата веќе се завршени. Директорот Ерзен Елези информираше дека работната група го завршила проектирањето за новите објекти и реконструкцијата на постојните. Kështu nga ana jonë, nga Spitali Klinik i Tetovës, janë bërë të gjitha pregaditjet, si projektimi, grupi punues e ka bërë punën e vet për projektin e tri ndërtesave të reja dhe dy ndërtesave ekzistuese për rinovim. Работите ќе почнат веднаш по завршувањето на административните процедури. Градоначалникот на Тетово, Билјал Касами, вети дека ќе се ангажира проектот што поскоро да биде реализиран и функционален. Kjo edhe një herë dëshmon se projektet e rëndësishme kapitale të kësaj qeverie nuk varen se kush është ministër, kush vjen dhe kush shkon, përkundrazi, tani më me ministrin e ri, bashkë me ekipin e Bankës Botërore kemi dalë në terren dhe nga sot edhe formalisht nis procedura e realizimit të një projekti, do kisha thënë, më të rëndësishmit për këtë pjesë të Maqedonisë, pra për Tetovën, Pollogun dhe për pjesën perëndimore të Maqedonisë. Со завршувањето на оваа инвестиција, повеќе од 250.000 жители од полошкиот регион ќе добијат побрзи и поквалитетни здравствени услуги, со намалување на времето на чекање и избегнување на упатување пациенти кон клиниките во Скопје.